Почитувани членови и поддржувачи на Социјалдемократскиот сојуз и Сојузот за иднината, драги социјалдемократки, ќе кажам прво вака. Има ли поубава убавина, поубав собир некаде на светот од овој собир? Овде е во моментот најубавото место на светот. И сега, вие сте поддржувачи на Социјалдемократскиот сојуз, на општина Струмица, а јас сум потпретседател на СДСМ и градоначалник на Струмица. Кој е како мене? Навистина и со вашето присуство и оваа традиција која што веќе години и години ја негувате, пуштате многу силна порака и во време кога е избор и во време кога не е избор. Дека сите поддржуваме една опција преку која гледаме можност да дадеме допринос кон подобра иднина на нашата земја. Да се вклучиме чекор по чекор, малку по малку да ја подобруваме нашата Република Македонија. Јас морам да ви кажам дека сакам да пуштам порака преку овие камерите овде кои што не сликат и не снимат, на моите колеги политичари во државата, да знаат зошто Струмица е попосебна, поинаква и најдобра. Една од најсилните причини зошто сме поинакви, подобри и најдобри во државата сте вие жените. Социјалдемократки од нашата Струмица. Секој пат велам и пак ќе потврдам. Не не бива дома без вас. Не не бива на работа без вас. Не не бива и во партијата без вас. Фала ви многу за тоа што не правите горди и силни. Нема да држам политички говори, оти вечера беше промоцијата на Белата книга, тоа значи старт на официјална кампања од утре и главата ќе ви чади од зборувањата на политичарите, на кандидатите, кои на нашите. Сакам во името на големиот празник, празникот на жената, 8 март, искрено од душа да ви го честитам големиот празник на сите наши жени, на вас социјалдемократките и поддржувачки на Социјалдемократскиот сојуз. Сакам да ви посакам многу убави, среќни денови во деновите кои што доаѓаат пред сите нас. Сакам да ве повикам да учествувате во позитивната кампања која што ќе се води во наредните 15-тина дена до денот на изборите. Оти, ако сите велат, јасна е состојбата во Струмица, кој ќе победи се знае, и на советничка листа и за градоначалник, јас можам само едно јавно да признам. Ако си седнете дома, Заев не победи. Без жените нема победа. Ни за Заев, ни за СДСМ. Ми требате во оваа кампања насушно. Ве замолувам, ве повикувам да учествуваме апсолутно позитивно, за да можеме да го задржиме трендот на развој и растеж на нашата општина Струмица. Да останеме прва најдобра општина во Република Македонија, со која што се надевам дека ќе се гордееме како досега, така и од сега натаму. Нека ви е среќен 8 март на сите, да сте ми живи и здрави и со Господ напред кон нови победи за СДСМ, Сојузот за иднината и секако за нашата Струмица.